Генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, во рамки на посетата на Македонија, денеска беше во посета на населеното место Стајковци, кое пред две години беше погодено од катастрофална поплава. Токму на помош пристигнаа војниците на НАТО, кои заедно со граѓаните и со припадниците на Министерството за внатрешни работи и Армијата на Република Македонија и останатите македонски институции, помогнаа во расчистувањето на улиците и последиците кои ги остави поплавата. Столтенберг рече дека ги разгледал сликите од Стајковци во моментите на поплавата и видел многу војници на НАТО кои помогнале. Тој рече дека му е мило што НАТО беше тука за поплавата и што селото повторно е изградено. Посочи дека НАТО ќе продолжи да биде онаму каде што треба да помогне и подготвени се Македонија да ја прифатат како член на Алијансата. We all know that you suffered flooding 2 years ago, and we all know that NATO came here to help you. Како што знаете, пред две години НАТО беше тука да ви помогне во катастрофалните поплави кои го зафатија вашиот регион. НАТО продолжува да биде тука, продолжува да обезбедува помош и е подготвена да ве прифати како член на Алијансата. Ги видов сликите од страшните поплави со кои што бевте соочени, но исто така ги видов и сликите од војниците на КФОР, како ви помагаа во расчистување и изградба на патиштата и со опремата помагаа во справувањето со последиците од катастрофалната поплава со која што бевте соочени. Was used to help you tackle the consequences of the flooding. Градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски, како домаќин на оваа средба, изрази голема благодарност до НАТО Алијансата и на генералниот секретар Столтенберг му врачи благодарница за помошта која ја имаа кога им беше најпотребна. Рече оти НАТО одсекогаш бил партнер на Македонија и оти е сигурен дека Македонија ќе стане 30-та членка на НАТО. Особено ми е драго и чест што денеска можам да бидам домаќин на првиот човек на НАТО Алијансата, кој што претставува коалиција на најбезбедносниот систем во светот. Како градоначалник и како жител на Стајковци да му издадам посебна благодарност на генералниот секретар за помошта и брзата и професионална интервенција на единиците од НАТО за време на поплавите од 6 август 2016 година. НАТО ни претставува сигурен партнер и сум убеден дека Македонија ќе ја прифати и ќе бидеме 30-тата земја членка на Алијансата. Столтенберг и Георгиевски остварија и средба со жителите на Стајковци, а ја посетија и улицата која беше најпогодена од поплавата на 6 август 2016 година.